Приказната за Land Cruiser започна во 1951 година, кога Toyota представи наменско возило за резервните јапонски полициски сили. Направен да се справи со сите можни препреки, овој модел ја постави основната концепција на Land Cruiser, која и ден денес се почитува. Со текот на годините и генерациите трпеливо ја градеше својата репутација, зацементирана со серијата 70 во 1984 година. Возилата од неа со својата робусност веднаш ги освоија сите глобални купувачи кои бараа издржлива работна машина, што може секогаш да ги однесе секаде. Звучи за неверување, но овој модел и ден денес после 35 години се произведува за африканскиот пазар. Комплетно прилагоден и неприкосновен заради доста тешките услови за експлоатација, опремен со V8 турбодизел мотор од 4,5 литри и 205 конски сили. Има ABS, електрични стакла, предни воздушни перници, како и Bluetooth конекција, LED осветлување и разгладувана касета. Воопшто не е ефтин, чини околу 55.000 евра, но оние на кои им треба вакво возило не прашуваат колку ќе платат. Не прашуваат ни што ќе добијат, бидејќи Land Cruiser никогаш не бил некаков кастриран кросовер со дискутабилни теренски својства. Тогаш, некаде кога се појави оваа генерација, Toyota го раздвои семејството Land Cruiser на две серии – теренска и комфортна. Нормално сега владее втората, со која бројката на произведени примероци нарасна на 10 милиони. Злобниците ќе кажат дека Land Cruiser денеска не е ништо повеќе од играчка за богати шеици и спорадични терористички групи, но тој заклучок е далеко од вистината. Просто затоа што Land Cruiser е опремен со се што првите бараат, а може да ги задоволи сите очекувања на вторите. За крај, уште неколку факти кои реално фасцинираат. Според некои статистики, Toyota Land Cruiser во 1957 година зафаќаше 38% од извозните контингенти на сите јапонски возила. Моделите од серијата 40 во некои региони се користат и денес, половина век откако се произведени. Во Австралија работат во рудниците за цинк и бакар на 1600 метри под земјата. Во Коста-Рика служат за берба на моркови на 3500 метри надморска височина на стрмни терени на кои и човек тешко стои. Најдобра година во продажбата беше 2014-та со пласирани 450.000 примероци. Land Cruiser во текот на сите овие години е понуден во дури 14 варијации, а денес, освен во Јапонија во мали количини, се произведува и во Португалија и Кенија. Заради сето ова, како еден од последните вистински теренци и после 68 години, представува важен дел од она што Toyota ја дефинира како Toyota.